Замислете, уште еден скандал со огромна сума на пари потрошени во корона пандемија, кој што јасно го отсликува лудилото на власта. Имено, власта за само две години дала преку тендери над 300.000 евра на поранешен пратеник од нивен коалиционен партнер, а се работи за фирмите Имидж PR и Идеја Плюс, фирми кои се занимаваат со PR и маркетинг, а се на една иста личност, односно поранешна пратеничка од редовите на ЛДП. Сулудо е да се даде над 300.000 евра за маркетинг и PR за само две години, од кои огромен дел од парите се дадени само во 2020 година за организирање настани. Внимавајте, во година кога имаме корона пандемија и има забрана за организирање и групирање било какви настани. Очигледно, на СДСМ и на власта најлесно им е да се испумпува пари преку маркетинг и PR услуги, а само од тендерите на овие две фирми и тендерите на советникот од СДСМ од град Скопје Бојан Ивановиќ, Бригада Дизајн, кој доби од Фондот за иновации, над половина милион евра одат на конто на овие фирми и никој не знае потоа дали и каде завршуваат. Власта на учениците не може да им набави лаптопи и таблети, но затоа фирмите блиски до СДСМ на своето конто товараат, народски кажано, милиони евра. Почитувани, ова е начинот на работа на СДСМ, а за сите вакви сомнителни тендери, верувајте, еден ден ќе следи ревизија и чешлање, бидејќи се работи за пари на граѓаните, граѓани кои што тонат во сиромаштија заради луксузот и грабежот на власта.